Во организација на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите и Општина Кочани денеска во салата на Советот на општината се одржа предавање на тема „Стресот и нашето здравје“. Професорот Методи Чепреганов преку ово едукативно предавање ќе им презентира на присутните како да ги избегнат секојдневните нервози и стресови во време кога тоа речиси за сите е невозможно. Меѓутоа, според него постои начин. Што, како и на кој начин да се заштитиме, затоа што стресот е еден голем ризиков фактор, за жал прави многу болести, така наречени психосоматски болести, и мислам дека треба да се превенираме, да се пазиме, да се браниме, да бидеме поздрави. Многу едноставно, она што ви претставува проблем и го напаѓа интегритетот на вашата личност, не треба да го примите и не треба да дозволите да ви влезе во вас. На пример, гледате филм во кој има многу убиства, има многу крв. Немојте да мислите дека тој филм нема да остави последици од вас. Огромни последици. И затоа треба едноставно да го исклучите тој филм. Да не дозволите да тоа влезе во вас, бидејќи вашиот ментум почнува да размислува, ама и прави една реакција во себе која е за организмот непријатна, бидејќи штом една непријатна информација, ние го викаме екзогена психотраума, влези во нас, таа прави во нас една револуција на три нивоа. Првиот е на ниво на хормоните, прави еден дисбаланс, вториот е на ниво на неуромодулаторите и на ниво на неуромедијаторите, допамин, серотонин, гама-аминобутерна кислина, медицински збора многу, и тоа се елементи, нели, кои што и глутаматот, елементи, значи, кои влијаат со своето присуство, со својот дисбаланс на нашето здравје. И ако една таква стресогена пролонгирана состојба трае малку подолго време, вие автоматски влегувате во еден морбиден систем кој има реперкусии врз нашето здравје. Пред почетокот на предавањето присутните ги поздрави градоначалникот Николчо Илиев, а присутни беа членови на Советот, доктори, специјалисти и граѓани на општина Кочани.